Иако се работи за летен период, тетовци не се соочуваат со недостиг на вода. Рестрикции нема, а единствените прекини се поради повремени дефекти на водоводната мрежа. Порано имаше рестрикција. Сега понемаме, едино ако има некој квар, па да се поправа за кратко време, нема. Иначе има за сега доволно. Вода има колку сакаш. Сега е добро, има. Нема рестрикции, не? Нема, нема. Претходно имавме многу. Да ви кажем, овде у центар сум, па скоро 7 години немавме ич вода. Сега е добро. Сега е одлично. Јас сум долу кај универзитетот, да кажеме. Значи, тамо има рестрикции понекогаш, али не како порано. Не, немат, имат малку само. Од јавното комунално претпријатие велат дека вода има доволно. Шарските извори располагаат со 400 литри во секунда. Со проблеми се соочуваат во утринските часови, кога поголемиот број од граѓаните ја користат водата за полевање на дворовите. Доколку дојде до намалување на издашноста на изворите под 350 литри во секунда, тетовските комуналци велат дека можно е да размислуваат за воведување на двочасовни ноќни рестрикции. За сега за ова нема потреба.